прем'єр, я з Києва поставам прашення за атмосфера та взаємодія після зборите. А найголімата опозиційська партія і ви наявува според досягашната дивна партійська процедура, дека нема да ги прифатат претеничките мандати и дека остануваат на тоа дека не го признаваат изборниот процес. Па, ваш коментар, што очекувате во наредниот период да се случува? Благодарам. Сметам дека тоа е штетна одлука за државата и штетна одлука за самата партија која што ја носи. Партијата се уште има време да ја приспита одлуката до формирањето на парламентот. Али има други прашања? Во врска со изјавата на лидерот на ДУИ Али Ахмети за косовскиот весник Нова Ера, изјави дека нема да дозволи учество на ДПА во формирањето на владата и дека тоа ќе предизвика дестабилизација во земјава. Како ја коментирате неговата изјава? За прашање од ваков тип ќе ви одговориме кога за тоа ќе дојде време.